Brigando per fair play, se vi dava sempre. Trajan treba da na teren C, Bregalnica fair play, 1-0, Bregalnica je u finale. Čivi, zatvori tamo! Ko? Čisti, čisti! Kurva! Sam se tebe! Kurva! Je Mario, dvajce imaš tamo. Pušti noga, pušti noga. Miki, blisku! Zemlja Miki, sam! Ja sakam. Ja sakam zemo. Da. Ajmo, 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 ajm
Jiren, hajde! Trni, trni malce, ne usim lita. Trni, trni! Koncentriraj se! Bravo! Kepe so špit! Ako ne si namesten! Postavi špit! Stigni Miki, Miki sredina, Miki stigni si sredina! Крајна преварот на терена, Лога Битола мала Ајак 7 спрема 0, Лога Битола е во финале. Thank you.
Преварот на терен Б, ферплей
Total PK Prespa 1-0. Fair play e vo finale. Thank you.
Теренца, Ферплей, Влаздрими, 1-0. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Гол на Теренца, ферплей Лазрими 2:0. Гол на Теренца, ферплей го сголемува водството. Ферплей Лазрими 3:0. Преварот Перак Пас Флорина 0:0. Победникот ќе биде прогласен по изведување на пеналите. На Теренца, Лазрими го намалува водството, ферплей Лазрими 3:1.
ajde. Ne može tu dva. Ajde nazad kod četvorite na терена. Терак пас Флорина по изведувањето на пенали 0:2. Пас Флорина е во финале. Thank you.
ви да постави и на страната се. На терен цур. Фейрплей възрими 3 спрема 1. Фейрплей е в финале. Преварът на терен 2, Мал Аякс, Костолов 0 спрема 0. Победникът ще биде прогласен по изведуване пеналите. Thank you.
Терен Б, Малајац беа подобри на пенали со 3-2 од Постолов и се пласираше во финалето. Thank you.
Терена, Костолов, Пелистер, 0:2. Гол на терен Ц, Лъгавито Латони, 0:1. Теренца, Лъгавито Латони, 0:2. Гол на терен Б, командата Тиквеш, 1:0. Още един гол на терен Б. Куманово го с големо въводството. Куманово Тиквеш, 2:0. Thank you.
Гол на терен Б. Комана от Тиквеш 3-0. Б. Куманово с голема лацвото. Куманово Тиквеш 4-0. Комана от Тиквеш 6-0, се извинувам. Thank you.
Крај на првото полувреме на терен Б, Комало Тикве 7:0. Гол на терен Ц, Лога Витола, Тони Прилеп 0:3.
teren B, Komanovo Tikve 7:1. Крајна надпреварот на терена, Постолов Пелистер 0:2. Пелистер е во финале. Терена. Ќе започне првиот надпревар за трето место помеѓу екипите на Пелистер и Мал Ајакс. Гол на терен Ц, Лагавито Латони, 0:4.
Гол на терен Б, Пелистер Тотал, 1-0. Се извинам, грешка. Се извинам, гол на терен А. Пелистер, мала Ајак, 7-1. До терен Б ќе започне на преварот Пелистер против ФК Преспа Тотал. За трето место. Субтитры создавал DimaTorzok.
koncert. Трајан Преварот на терен цел, лагавител од Тони, 0:4. Еден спрема 4. Thank you.
Гол на терена, Пелистер Мал Аякс 2:0.
гол на терена, Пелистер Мал Ајакс, 3:0. Терен Б, Пелистер, ПК Преспа, Тотал, 1:0. Гол на терен Ц, Атлетико Ферплей, 0:1.
На преварот на терена, Пелистер Мал Ајакс 3:0, Пелистер го освои третото место. Замолуваат сите екипи кои немаат следни надпревари да го напуштат теренот. Ajde, ajde, ajde.
гол на терен С. Атлетико Ферплей, 1-1. Гол на терен Б. Пелистер пък Бреста Тотал 2-0. Гол на терен С. Атлетико Ферплей, 1-2. Гол на терен С. Атлетико го изравнува резултатът. Атлетико Ферплей 2-2. Thank you.
гол на терен Б. Пелистер Тотал 2:1. Гол на терен А. Перак Востолов 0:1. Гол на терен Б. Пелистер ПК Бреста Тотал 3:1. На терен Б. Пелистер ПК Бреста Тотал 3:1. Пелистер гол свои третото место. Thank you.
терена, Пера Костолов 0:2. Крајна преварот, Атлетико Ферплей 2:2. Победникот ќе биде решен по изведување пенали. Гол на терен, а Пелистер Постолов 0:3. Перак Постолов 0:3. Гол на терен Б, Постолов Тиквеш 1:0. Гол на терен Б, Постолов Тиквеш 2:0. Thank you.
Терен Б, Апостолов Тиквеш, 3:0. Thank you.
терена, Терак Постолов 0:4. Терен Б, Постолов Тикве 4:0. Крајна преварот на терен С, Атлетико Ферплей 7:6 изведување на пеналите. Екипата на Атлетико го освои третото место. Терена, Терак Постолов 0:5. Честитки за освоеното место на екипата на Атлетико и замолуваме што побрзо да напуштат терено за во интерес на времето да продолжи натпреварот понатаму. Гол на терен С, Блазрини Лагавитола 1:0.
Ovo je opasno, to je dobro.
šo ne ti sve vo odlomen, tako? Крајна преварот на терен Б, Постолов тиквеш 5-0. Постолов го освои третото место. На терена имаме почеток на првото финале во генерација 2010. Играат екипите на Талент 2010 од Битола и Лога Битола. Со среќа на двете екипи. Thank you.
Guma Terenavo, prvo do finale vo generacija 2010. Екипата на Талент 2010 Битола води со 1:0 против Влага Битола. Терен Б ќе започне второто финале во генерација 2012, ќе сретнат екипите на Талент 2010 од Битола и Fair Play од Охрид. Со среќа на двете екипи. Thank you.
гол на Терен Б во финалето во генерација 2012. Талент 2010 битола per play Охрид 0:1. Уште еден гол на Терен Б во генерација 2012. Талент 2010 битола